Викендов во Пробиштип се одржа концерт со песни од мјузиклот Коштана. Одлично вистинско доживување на сите сладокусци на убавата музика. Актери, свирачи и играорци, сѐ на едно место. На настанот беа изведени 16-те нумери од ЦД-то Песни од Коштана на дуото Силви Бенд, која оваа година одбележува 25 години од музичката сцена. Мјузиклот Коштана е проект на Силви и Владко Плевнеш, кој изобилува со рустичноста и древноста од 19-тиот век. Збогатен со голем придружен бенд, реплики на Митке и Коштана од истоимената драма. Квалитетен мјузикл и перформанс кој изобилува со прекрасни песни и игри, во кои во главната улога, во ликот на Коштана, се појавува Силви Плевнеш, која ова го смета за врхунец на нејзината кариера. Јас некако го сметам ова за врхунец на мојата кариера, бидејќи мислам дека најголем предизвик за секој артист, за секој пејач е токму да се спојат тие двете уметности, драмата, актерството и музиката. Тие штиците што живот значат, навистина живот значат, бидејќи се голем предизвик, бидејќи се уште еден паралелен живот кој што артистот го живее. Така да уживав во секој момент, имав можност да откријам уште еден дел од себе, да се поврзам со моите корени, бидејќи претпоставувам дека не случајно кастингот на кој што јас не учествував, значи директно добив покана да ја толкувам Коштана, падна токму на мене, бидејќи режисерите и директорите на овие театри, знаејќи го моето потекло, местото од каде доаѓам и целата таа приказна, вероватно убаво ја поврзаа со мене и сметаа дека јас можам да го изнесам сето тоа. Во текот на 90-минутното доживување се појавуваат околу 20-тина актери на сцената. А Илија Струмениковски, доенот на македонската драма, го толкува ликот на Митке. Илија со оваа улога се занимава околу 20 години. Со улогата на Митке се занимавам речиси 20 години. Игравме наиме во Струмица, потоа во Куманово и сега на ред дојде овој перформанс на Коштана. Се работи за мултимедијална претстава од пред се интегралните песни на Коштана, која ги изведува, нели, Коштана Силви Бенд, и вметнати се монолозите, интегралните монолози на Митке. Тука е и играорното друштво, со што се потполнува она врањанска слика на игри и песни од крајот на 19-тиот век. Сценографијата на Коштана ја направи Александар Наумовски, костимите се на Елена Дончева, а музичката адаптација е на Владко Плевнеш. Се работи за изузетно квалитетен перформанс, мюзикл Песни од Коштана, кој што се состои од сите нумери, всушност, што се изведени во претставата Коштана, но само како рефренчиња. А тука е дадена предноста на комплетните сонгови од почеток до крај, најубавите монолози на Митке и на најдобрата Коштана на Балканот на сите времиња, Силви. Претставата Коштана е од Борисав Станковиќ, а режирана од Душко Наумовски. Настанот, кој се случи викендов во градот, беше во организација на Домот на културата Злетовски Рудар од Пробиштип.